Отежнато се одвиваат работите во јавното претпријатие Градски паркинг во Тетово. Иако првата година од функционирањето работеа со суфицит, првите два месеци од оваа година сепак се соочуваат со финансиски недостиг, а дополнителен проблем е и немањето поддршка од сообраќајната полиција. Со образложение дека се фокусирани на безбедносната ситуација, полицајци не доаѓаат ниту како придружба на пајак возилото, велат од претпријатието. Онаму каде што сепак имаат проекти, мораат да дејствуваат самостојно. Првите два месеци се ите толку лоши што се однесува до финансиите. Значи, имавме избори, сега политичката ситуација е влошена, поддршка од полиција има минимална и тоа се сите последици кои што директно влијаат врз финансиите наши. Од полицијата ни треба, значи, од секторот за сообраќај, полицајци во секој потек и исто така полицајци ни требаат по двајца во пајак служба. Во место тапка и започнувањето со работа на паркингот позади стамбените згради на улицата Борис Кидрич. Истиот треба да биде од затворен тип и да обезбеди паркинг место за жителите од тој регион. Затворен тип од паркингот, месечната карта ќе чини 150 денари за станари, додека за тие што не се станари ќе биде 20 денари за час. Барањето за проширување на зонското паркирање во Тетово сѐ уште е заглавено во секторот за внатрешни работи. Од јуни минатата година се очекува зелено светло за истото да се спроведе на улицата Илинденска и уште неколку споредни улици.